Во полето овој час. Во полето овој час, сонце стана еден клас. Си ја допи водата, ја залеби слободата. Го намести двогледот, го расфрла погледот. Го поткрена рамето, го извиши знамето. Па мацкајки им на жиците, ги разигра птиците. Да појдеме, да вјасаме, докај него да стасаме. Очи да избистриме, поглед да разлистиме, зрна да изброиме, желби да надоиме, химни да му пееме, срекни да се смееме. Сред полето овој час, лебец дрочи еден клас и се така си зрее, ков сон да се смее.